Време за најновите информации од Вардарскот и Квишкиот регион Македонија, светот и спортот. Што сега одбележа денешниот ден, ке погледнете веднаш по најавите. Останете со нас. Собранието го ратификува договорот со Бугарија. Каеден прашува, дали Иванов ке стави подписи или вето на указот за законот за јазици. Лозарите протестираат, ги бараат за останатите пари за предаденото грози од 2010 година па наваму. Ратификуван е договорот за добрососедство со Бугарија. Министерот за надворешни работи Никола Димитров вели дека овој договор е добар. Пратеникот Ферид Мухик смета дека направени се одстапки и затоа тој не гласаше за него. За ВМРО ДПМН епак овој договор има сериозни пропусти и истиот не го дефинира македонскиот народ како реална и идентитетска посебност. Професорката Ванковска на својот Facebook профил во статус посветен на ратификацијата на договорот пишува: «Секој ден срамот станува се поголем и потежок». Договорот за добрососедство со Бугарија денеска пратениците го ратификуваа. Во пленарната сала присутни беа 62 пратеници, од нив 61 гласаше за, пратеникот Ферид Мухик беше воздржан. Тој рече дека овој договор не е граден на системот на реципроцитет и дека Македонија направила одстапки кои не се вообичаени во ваквите договори помеѓу државите. Вообичаено е договорите за пријателство, добрососедство и соработка да бидат правени врз принципите на реципроцитетот и да бидат симетрични. Мораме да кажеме дека овој договор не спаѓа во таа стандардна форма. Тој не е граден врз принципите на реципроцитетот и тој не е сосема симетричен. Има неколку клучни точки во кои тој одстапува од овој модел. Министерот за надворешни работи Никола Димитров пак со спротивно мислење. Тој во обраќањето пред пратениците рече дека овој договор е добар и има добра символика, бидејќи на денешен ден Бугарија е призна независноста на Македонија како правна држава. Државите, особено во нашиот регион, кој што е многу оптоварен со историја, историјата е многу важна, меѓутоа на неа не можеме да делуваме, можеме да делуваме само на еднината. Убаво е кон соседите да можеме да се однесуваме како со еднакви, да не се плашиме и да создаваме пријатели, бидејќи и нас ни требаат пријатели и нив им требаме ние. Во работата на парламентот и денеска изостана присуството на пратениците од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Тие остануваат на својот став дека овој договор е на штета на државата и нашата историја. Договорот има сериозни пропусти и истиот него дефинира македонскиот народ како реална и идентитетска посебност. Македонија своеволно се откажи од македонското малцинство, оставајќи илјадници луѓе на цедило. СДСМ со овој договор сам го негира постоењето на македонскиот јазик и дозволува истиот да биде ословуван како јазикот според уставот. Власта дополнително се согласи на промена во учебниците по историја на база на проценка на интервладина политичка комисија. Ова е надвор од здравиот разум и принципите на науката. Професорката Билјана Ванковска по ратификацијата на договорот на својот Facebook профил напиша: «Ова е дрскост и ароганција од невиден вид. Токму Бугарија покажа колку е оптоварена со историјата, барајќи ревизија на историските читанки, во вид на услов, уцена за еднината. Јазикот си го погазивме и деградиравме, ама баш за ништо за возврат. Во договорот не фигурираат две страни како еднакви, туку како силниот наспротив слабиот, кој уште го третира како свој, како да не постои. Уште еден срамен чин за македонската дипломатија и влада, со која се гази по нашето национално достоинство и посебност во име на некаква ветена иднина. Секој ден срамот станува се поголем и потежок». Добрососедскиот договор од страна на источниот сосед во законодавниот дом беше ратификуван пред два месеци.
покрај големите укажувања од страна на правните и уставните експерти дека законот за употреба на јазиците е неуставен, ја прави Македонија двојазична држава со што се надминува и рамковниот договор. Владата на СДСМ и албанските партии минатата недела во собранието сепак го изгласаа законот. Она што следно се очекува е одговорот на претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, дали ќе го потпише или ќе стави вето. Мислење по ова прашање побаравме и од Велешани и вегинивните одговори. Дали Иванов ќе го потпише указот за законот за употреба на јазиците или ќе стави вето? Ова прашање е актуелно од 11 јануари, кога во собранието на Република Македонија истиот беше изгласан. Реакциите гласни, најчесто и најмногу на социјалните мрежи. Каден телевизија ги прашуваше Велешани, што мислат тие, дали претседателот Иванов ќе го потпише указот? Не би требало да го потпише, по мое. По мое мисли не би требало. Бидејќи има многу нејасни работи за граѓаните. Не би требало. Сметате дека тоа е исправно ќе биде? Сметам. Да. Не сум размислувал на таа тема, не знам. Нема излез од ситуацијава и најверојатно едини спас е да го потпише и да може да се продолжи со животот во Македонија. Не знам. Не знам, мислам дека ќе го потпише. 18. јануари е последниот ден кога Иванов или ќе го потпише указот или ќе стави вето. Во последното јавно обраќање до нацијата, тој својот став околу законот многу прецизно го образложи. За многумина тоа беше јасен сигнал дека указот на место потпис ќе добие вето. Од друга страна, пак во изјава за медиумите, пратеникот Арткан Грубик вели дека ако Иванов не го потпише указот, тој ќе се врати во парламентот и истиот одново ќе биде изгласан. А законот за јазиците како да почна да одмотува и едно замоткано клопче, наречено тиранска платформа, нешто што СДСМ пред последните парламентарни избори го негираше и велеше дека е измислено од нивниот политички противник ВМРО-ДПМНЕ, но сега јасно се гледа дека работи токму по таа непостоечка тиранска платформа. Како сега стојат работите, законот за јазици најверојатно ќе заврши пред Уставниот суд и како што Министерката за образование Рената Дисковска во една телевизиска дебата рече, истиот може многу лесно да падне. Продолжуваме на тема земјоделие. Лозари денеска протестираа пред Стефани винаријата во Кавадарци, барајќи си ги за останатите пари за предаденото грозје од 2010 година панаваму. Рекоа дека бараат да се сменат состојбите во лозаро-винарскиот сектор и законот за вино. Беа револтирани бидејќи досега имало смена на собственичката структура во винаријата, па не знаеле како да си ги наплатат поберувањата. Денеска пред винаријата Стефани во Кавадарци лозарите си ги бараа за останатите пари за предаденото грозје од 2010 година панаваму. Тие побараа промена на законот за вино, бидејќи состојбите во лозаро-винскиот сектор се катастрофални. Велат дека не знаат од кого да ги бараат парите кои ми ги должат поради промена на собственичката структура во винаријата. Инспекторатот во Скопје кренал раце и бараат подитно министерот за земјоделие Љупчо Николовски да дојде и да разговара со нив. Иницијаторот на протестот Трајче Кулев рече дека доколку останат глуви на нивните барања, ќе ги блокираат патиштата и ќе превземат порадикални мерки. Кога господин инспекторате и натаму, вие кревате раци, ние тука, шо да правиме со вие народ тука? Кога ние не можеме ни сами ни да обстоиме како земјоделци. Сакам под хитно министерот за земјоделие да дојде тука и да разговараме како понатаму со вие земјоделци. Да не одиме да блокираме патишта, да не одиме да блокираме и други работи. Че ве молам, господине министре, земите си барем една обврска, потерајте некоја работа да завршиме државата додеком подобро. Според лозарите, само оваа винарија должела и до 1 милион евра неисплатени финансии кон нив. Сите винарии секоја година си прават ново оро и секогаш лозарите се оштетени, рекоа револтирани тие, додавајќи дека доколку вака се продолжи, идниот трот наместо во винариите ќе заврши пред општината и на улиците. Треба да преземенеш, да замеша Министерството, владата, да се најде кој е кривец за вашето дојдено до вака. 2015-та, а 2016-та по Вардарије и ланската година па измрзна, три години сме без пари. Лажеа дека ќе платат. Не лажеа дека ќе платат. Сега за 10 дена, за 15 дена, за 10 дена, за 15 дена. Ќе од култура гледа точка цело време, тикваш го тужеме. Не исфалија таму, ајде да не исфалат и вие во джем. Не тужеме.
Računајќи дека кога ќе отиме се убави збори, но се културни за таа, знаат многу убаво да не обработат нас. Прв си на спискот кај ќе добиеме пари. Затоа до сега не ги тужиме. И обтужиме, ама казни, и обтужиме да ти кажам. Ветувањата на новата централна власт, дека лозарите ќе бидат исплатени најдоцна до нова година, пропаднаа во вода, вели лозарот Дане Јошев, кој подсети на протестите пред винаријата по Вардарије во Неготино пред извесен период. Пред месец и пол отидиме во Неготино, штрикуваме и ги блокираме двете капии. И имаше дежурство. Али министерот за земјоделие Љупчо бил на ракијада во Валандово, оттамо си дојде и на растури ни кажа дека растурите го штрајкот, винто нека го продаде по Вардарија и ќе ви исплатат до нова година. Тоа исто го изјави и Заев. Али нова година помина по Вардарија пушти само на 300 луѓе по 10%. И тоа беше. Лозарите ги повикаа и останатите производители на грозија од тиквешијата кои имаат неисплатен рот од било која винарија да и се придружат на протестот, за кој рекоа ќе трае се додека не си го наплатат долгот. Велат дека протестот нема политичка позадина, туку е борба против винската мафија. Нови измени на Законот за земјоделство влегоа во процедура. Министерството за земјоделство до владата го достави предлогот за финансиска поддршка за покривање на половина од трошоците на земјоделците за потрошената нафта, односно во висина од 50%. Валентина Михаловска ги има податоците. Во владина процедура влегоа измените на Законот за земјоделство со што се овозможува субвенционирање на зелената нафта. Министерството за земјоделство до владата го достави предлогот за финансиска поддршка за покривање на половина од трошоците на земјоделците за потрошената нафта, односно во висина од 50%. Според предлог Законот за земјоделство, земјоделските стопанства кои се евидентирани во регистерот на Министерството од државата ќе добиваат платежни картички за набавка на горивото или субвенција за така наречената зелена нафта. Предвидено е износот да се утврдува според потрошените средства по земјоделски производ или група на производи искористени за обработка на земјоделска површина во текот на една производствена година. Измените предвидуваат оваа мерка да почне да важи од оваа година, за која е предвидено да се трошат речиси 5 милиони евра на годишно ниво. Со волнени кожуфи, стапови, клопотарци кои креваат врева и исцрнети лица, вчера вечер джоламарите во Тиквешко ги избркаа лошите духови, а истовремено донесеа берикет и благосостојба за годината што настапи. Вековната традиција продолжи во кавадречките села Ресава, Бегниште, Сопот и Дреново. Празникот Василица достојно беше одбележан. Исконските страшила, познатите джоломари, ги избркаа лошите духови. И годинава во кавадаречките села Ресава, Бегниште, Сопот и Дреново продолжи вековната василичарска традиција за бркање на злото од старата и пречек на новата година. Джоломарите со исцрнети лица, со мустаќи од овча волна, со наметки стари повеќе години и ремен на половината со наредени клопотарци и дзвонци, обредно со джоломар скоро на сред село, кое е проследено со драмски и комични елементи, го продолжија обредот кој се пренесува од генерација на генерација векови наназад. Синојча се палеа малските ојджини, каде што се седеше текот на цела вечер, до савале, до трински часови. Дори се чека джоломарите да се направат, се бави негде околу 5 часот. Значи тоа е дел од традицијата, што ни е многу доста стара, преку 500 години. И се надеваме дека лошото ќе испадне од лужите и од целото. Ова е една стара паганска традиција. Секоја година иде традиционално народ тука. Не е дали ќе ги натепаме или ги однаеме. Дојдени се народот од завис да видат што се дешава овде. Да видат светот карневалите како оти влаго нема у светот. Учествуваме на сегден. Словенија, Бугарија, Перник, Јамбол, Снибили, Птуи, Полска,
Значи, барани сме сегнали. Како и секоја година, ноќта на 13-ти во селата се палат огнови, при што мештаните се собираат околу нив. Во утринските часови на 14-ти, джоломарите го започнуваат своето пагансско оро на сред село. Групата тргнува од куќа на куќа, во дворовите тропаат со клопотарците, а домакините ги даруваат со брашно, месо, вино, ракија и друго. На крај тие заеднички се собираат и прават гозба од даровите, а со парите се припримаат за наредната година. Годинава василичарската традиција во овие села ја споделија председателот на Советот Христо Сакалиев, председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Зоран Јованчев и неколкумина советници од Градскиот совет. Традицијата е таква, ова е адет на избркање на лошите духови. Се надеваме дека добри работи ќе се случуваат. На политичка сцена во Кавадарци мислам дека одиме напред, дека овие тензии политички што се ширија во време на изборни кампањи легнаа, дека сме единствени, дека сме заедно, дека работиме во интерес на градот. Сега треба да се зафатиме со проекти. Ние овде доаѓаме да ги посетиме нашите сограѓани, воедно да ги прашаме какви проблеми има, да видиме, да нешто помогнеме, да направиме некоја заедничка стратегија, се во интерес на народот. Од овде као цело Бегниште, од едно од највасилишчарските села во Теквешијата, сакам да упатам честитки, односно да посакам среќна православна нова година на сите граѓани на општина Кавадарци. Пред се, Бог да им даде здравје, многу беричет, благосостојба. Само со непосредно присуство на овој обичај може да се почувствува неговата вистинска моќ и веднаш да се разјасни дилемата зошто се задржал овој обичај до ден денешен со истиот интензитет како што бил и во минатото. Собранието на Република Македонија на денешната седница го усвои законот за амнестија со кој ќе бидат ослободени од издржување казна затвор приближно 670 правосилно осудени лица на затвор до 6 месеци. На 3097 лица пак ќе им биде намалена казната за 30%. Амнестијата не се однесува на лицата осудени со правосилна пресуда за доживотен затвор, за убиство, засилување и педофилија, за тероризам и кривични дела против државата, за кривични дела против јавниот ред и мир, како и за кривични дела против човечноста и меѓународното право. Амнестијата не се однесува и на лицата кои кривичните дела ги сториле после 20. септември минатата година. Вести од Македонија. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг во среда и четврток ќе престојува во дводневна посета на Република Македонија, информираат од владината пресслужба. Тој ќе има средби со високи владини функционери, а во рамки на посетата е предвидена заедничка пресконференција на Столтенберг и председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев. Посетата на Столтенберг се совпаѓа со новата рунда разговори со медијаторот Метју Нимиц во Њујорк, кога според експертската јавност се очекува да започнат суштинските разговори за името. За ВМРО-ДПМН е, судот е директен соучесник во континуираното уништување на правната држава и креирањето на недемократска атмосфера на страв, во која што Заев ке може без опозиција да носи закони за двојазичност, да ја задолжува земјата или да ратификува договори со кои се брише историјата и македонскиот јазик. Доколку судиите имаат интегритет, совест и свест, ќе ги ослободеа сите неправедно притворени лица од 27 април, но очигледно дека за нив е најважен политичкиот интерес. Дурловски, Јовановски, Дамовски, Илиевски, Божиновска, Чавков, Муковски и останатите неправедно обвинети се жртви на политички прогон само заради храброста и страјноста гласно да го искажат своето несогласување со антидржавните и антимакедонските политики на власта предводена од Зоран Заев. Не се почитуваат нивните основни човекови права, стои во соопштението на ВМРО-ДПМН. Се додека институциите се користат за монтирање и фабрикување на монтирани судски и кривични постапки, се со цел за пресметување со неистомислениците, нема напредок за Република Македонија и нејзините граѓани, велат од ВМРО-ДПМН.
Најмалку две лица загина, 17 се водат како исчезнати, а 65 се повредени кога земјотресојачина од 7,1 степен по Рихтеровата скала го погоди Перу. При потресот повеќе куќи се урнати, можно е да порасне бројот на жртвите, соопштија официјалните лица. Геолошкиот институт на САД наведува дека потресот се случил на 124 километри југозападно од градот Пукујо. Земјотресот е забележан на длабочина од 12,5 километри. Следуваат најновите информации од светот. Палестинскиот лидер Махмуд Абас изјавил дека американскиот председател Доналд Трамп треба да се срами поради начинот на кој се однесува спрема напорите за мировно решение на Блискиот Исток. Абас на состанокот на Централниот совет на Палестинската ослободителна организација го критикувал Трамп и неговата политика спрема палестинците, вклучувајќи го и признавањето на Ерусалим како престолнина на Израел, пренесува Associated Press. Трамп на Твитер напиша «Нема да им даваме пари на палестинците, затоа што одбиваат преговори». «Срами се, кога сме одбиле да преговараме? Каде се преговорите кои сме ги одбиле?» запрашал Абас. Трамп го уништи својот кредибилитет како посредник во мировните преговори на Блискиот Исток, рекол Абас. Според него, палестинците нема да прифатат Соединетите Американски држави да бидат единствениот посредник во преговорите и додал дека верува дека спогодба може да се постигне доколку се вклучени повеќе страни. Двајца ученици од училиште во Перм се одговорни за нападот во кој се повредени 15 лица, од кои 12 хоспитализирани, соопштиле локалните официјални лица. Како што се наведува, тие започнале расправија со употреба на ладно оружје, а останатите ученици и наставници се обиделе да ги запрат и така се здобиле со повреди. До расправијата дошло за време на час, наведува агенцијата РИА. Од училиштето биле евакуирани 700 ученици, а наставата била прекината. Во тек е истрага, а нападачите се приведени, како што пренесува ТАС. Повикувајќи се на канцеларијата на градоначалникот, нападачите нападот го извеле за време на настава, а на децата им се укажала помош. Формиран е кризен штаб, на чие чело е гувернерот Максим Решетников. И за крај метео информациите. Денеска имавме облачно време со локални врнежи претежно од снег, главно со слаб интензитет. Повеќе врнежи ќе има во планинските региони на северозапад и исток од земјава. По најавите на метеоролозите се очекува формирање или зголемување на снежната покривка во текот на ноќта. Формирање на мала снежна покривка веќе од утре на повисоките места и особено во северните делови од земјата. Проследени ќе бидат со слаб до умерен ветер од јужен правец. Температурата се движеше во интервал од 0 до 6 степени. Вакво време следува и во текот на утрешниот ден. Овде завршуваме со дневникот на Кајден. Јас ви благодарам што и вечерва бевте заедно со нас. Пријатна вечер.